Општина Василево го асфалтираше мостот на Новомалска река со пристап до црквата, со што целосно е завршена неговата изградба. Целокупната активност опфакеше и регулација на речното корито во должина од 30 метри, како и изградба на каскада. Средствата за изградба на овој мост општината ги обезбеди од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за 2013 година. Вкупниот буџет изнесува 1.900.000 динари, од кои околу 1.600.000 се од агенцијата, а остатокот, односно износот на данокот на додадена вредност во износ околу 300.000 динари, е обезбедена од буџетот на Општина Василево. Со изградбата на овој мост се решава еден подолгогодишен проблем што го има жителите од едниот дел на селото, во кој живее речиси половина од вкупното население на Нова Мала. Целосно е надминат проблемот со кој беше особено изразен за време на обилни врнежи, кога преминувањето на реката беше невозможно, па за премин од едната на другата страна жителите мораа да користат за обиколен пат, поминувајќи речиси половина село.